По отворените денови со земјоделците на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се сумираат резултатите од нив во прв план за реализација на проблемите и можностите за нивно решавање. При посетата и разговорите со земјоделците од населените места Облешево, Чешиново, Мојанци, Оризари, Јакимово и Блатец во Кочанско-Виничкиот регион се расчистени дилемите и презентирањата за неколку проекти кои се опфатени со програмата за рурален развој, како и за искористувањето на средствата кои им стојат на располагање на земјоделците во трите мерки од ИПАРД програмата. На директните средби со земјоделците беа поставувани и повеќе лични барања, како и барања од локален и регионален интерес и барања за презентација на можностите кои ги нудат мерките на владата, предвидени согласно Националната програма за рурален развој и програмата за директна финансиска поддршка, односно субвенциите. Земјоделците од кочанските населени места се интересираа и за инвестициите во водостопанството, односно проширувањето на постоечките системи заради опфаќање на поголеми површини за наводнување, како и рехабилитација на постојните хидросистеми и изградбата на нови, посебно за браната Речани. На овие средби беа објаснети сите аспекти од програмата за рурален развој 2015-2025 година, а на земјоделците им беа дадени совети за подготовка на апликациите и на кој начин можат да ја подготват документацијата во делот на аплицирањето и поднесувањето понуди за државното земјоделско земјиште и за јавниот повик за легализација на поседи, кои се одгледуваат на државно земјоделско земјиште, за кое корисниците немаат регулиран статус на сопственост.